Изборите во недела се можност да се стави крај на 12-годишното владеење на една политичка гарнитура која досега имаше можност да направи многу повеќе за Струмица. Струмичани знаат дека на 15 октомври имаат шанса да кажат што мислат за сите неостварени ветувања на Социјалдемократскиот сојуз. Одговорот на граѓаните започнува во недела. Сите ние имаме заедничка задача: Струмица да ја вратиме во рацете на граѓаните. Почитувани членови и симпатизери на ВМРО-ДПМНЕ, во деновите на кампањата, преку размена на идеи со соседи и пријатели, во духот на нашите вредности, успешно ја претставивме нашата идеја за Европска Струмица. Одлучно застанавме на браникот на општината и татковината и во оваа прилика ви изразувам благодарност. Драги сограѓани, денот на изборот е празник на демократијата. Правото на секој граѓанин да го направи својот избор е свет принцип. Одржувањето фер и демократски избори е најголем испит за современа демократија. Ве повикувам во недела да ги надминеме поделбите и сите заедно да го запреме помрачувањето, да прифатиме дела и решенија и да создадеме ново утро и нова ера за нашата општина Струмица. Масовно да излеземе во недела и со заокружување на бројот 13 да го дадеме својот глас за ВМРО-ДПМНЕ и Коалицијата за подобра Македонија. За доброто на општина Струмица, во недела заокружете го бројот 13 за листата на кандидати за совет и кандидатот за градоначалник на општина Струмица, господин Маријан Бајрактаров.